Вчера била разгледана можноста за враќање на средното полициско образование, откако Министерството за внатрешни работи предложило реформи во областа на обуката, односно образованието на кандидатите за полицаец. Анкетираните граѓани за М телевизија се согласни дека оваа можност е одлична, бидејќи ќе се овозможи да се создаде квалитетен кадар. Тоа пред 50 години у Идризово постоеше средно образование за полицаец, школуван полицаец, а не со 3 месеца курс. Таа идеја е многу добра и треба да го има тоа школа. А тоа беше у Факултетот за безбедност, после го отворија. Сега не знам дали моментално постои тај факултет. И исто за инспектори таму се школуваа. А сега заврши 2 години ВПШ, инспектор стана. Ќе се нафанат. Ќе се нафанат оти сигурна егзистенција. Плата обезбедена, сите привилегии. А јас кога беше немаше. Сега е добро. И имат, како немат, па они рано излеват у пензија. Ама тешко се осудуваат некои да бидат полицајци. Тоа е голема обавез, со народ треба да се расправа. Е, па добро е, шо сега? Добро е, шо сака да уведуваат, значи се е добро. Ќе се нафанат. Јас мислам дека ќе се нафанат, затоа што има многу деца што сака да се запишат. За прием на нови полицајци, кандидатите треба да ги исполнуваат и посебните услови, и тоа потребна телесна висина од најмалку 175 сантиметри за мажи и 165 сантиметри за жени и висока лична физичка подготвеност. Исто така, полицајците треба да имаат завршено четиригодишно средно образование и не смеат да членуваат во политичка партија.